Така да сосема случајно мене, нас полиција не запре и не зедоја во станица, бидејќи бевме малолетни, немавме лични карти, немавме ништо. И шетавме, да речам, во 2, во 3 часот и не приведоја в станица и тогаш таму констатира дека се работи за жртви на трговија со луѓе. Од полицијата баш многу не сум задоволна, искрено. Како институција, полицијата не си ја врши доволно својата работа, што треба да си ја врши. Исто така и од социјалните служби не сум многу задоволна, бидејќи само еднаш бев во социјално и толку. Не ме ни контактираја, ни ништо. Најмногу ми помогна и инспектор од Скопје и прифатилиштето Отворена порта. Значи, тие ми помогнаја пак да се вратам во нормала, да почнам да живеам свој живот, завршив средно образование, после тоа се запишав на факултет. Тие беа, да речем, луѓето кои што стварно ми помогнаја да застанам на свои нозе.